На свечената манифестација на кој беа прогласени најдобрите во спортот за 2025 година во општина Штип, искусниот тренер и селектор Петар Чурлиновски ја доби плакетата за најдобар спортски работник. Чурлиновски е долгогодишен боксерски тренер со повеќе од 50 години активна работа и значаен придонес во развојот на боксот во Штип и Македонија. Тренерската кариера ја започнал во далечната 1975 година во боксерскиот клуб Младост од Штип, а како тренер на Баргала освоил 22 шампионски титули на Македонија, додека пак со Младост четири пати станува државен шампион. Во 2025 година под негово водство боксерскиот клуб Пинк Пантер од Штип го освојува второто место во Младинската лига на Македонија, второ место и екипен трофеј на меѓународен турнир во Словенија, како и прво место екипна конкуренција на Опен Балкан Олимписки надежи во конкуренција од 62 клуба од шест држави. Чурлиновски повеќе од 15 години е селектор на македонската боксерска репрезентација со освоени еден златен и два бронзени медали од Европското кадетско првенство во Битола одржано во далечната 1998 година, како и бронзен медал на Европското сениорско првенство во Ливерпул во 2008 година. Тој е носител на тренерската лиценца со две ѕвезди од Меѓународната боксерска асоцијација и Европската боксерска федерација. Ова признание е за големите резултати кои ги постигнува Чурлиновски, но и за неговиот голем придонес за штипскиот и македонскиот бокс.